Поради состојбата во која е турната нашата татковина и рамнодушното имплементирање деструктивни политики за државата, кои се закана за самата стабилност на општеството и животот во него, ние, студентите, младите и секој граѓанин кој има желба да застани против нештата кои веќе станаа очигледни за сите нас, упатуваме јасна порака за сплотеност и отпор против разнебитувањето на Република Македонија. Време е да ги вратиме илинденските идеали и да изградиме мост кон демократска и просперитетна иднина за сите нас. Никој нема право да ја уништи иднината на оваа земја. Никој нема право да го уништи животот, да го подели народот по секаква основа, да го наруши идентитетот и слободата за кои гинеа нашите предци. Ве повикуваме сите да се придружите на студентскиот марш во Штип на 30.3 во 18 часот, плоштад Слобода, и заедно да истакнеме јасно и гласно дека македонскиот народ не го прифаќа ова наложено систематско самоубиство.